И добро вечер, поштовани гледачи, добро дојдовте 107 епизода, трета сезона Тешки муабети. Вечерва во студиото долго очекуваниот гостин, човекот кој што го бара сите гледачи, кој што го очекува сите гледачи, тоа е човекот со кој што имам чест да разговарам вечерва. Од секогаш што ми имал таа жел да разговарам со еден таков врвен филозоф. Добро вечер за професорот Цуцуловски. Професоре, добро вечер, добро дојдовте. Се радам дека нема да биде прва ова единствена ова мисла. За поканат. Професоре, да ви се заблагодарам и јас. То дојдовте и од моје име и од име на гледачите. Прво нешто прашање со кое што сакам да започнеме е она општа апатија која што владее во македонското општество. Апатија која што доведува до ситуација да веќе до безнадежност. Едноставно македонскиот народ нема надеж дека во оваа држава ќе биде подобро. Кога, како и зошто ни се случи ова? Кој е најголемиот виновник и кој е најголемата причина поради која што се доведовме до една ваква позиција? Рековте се доведовме и јас се согласувам дека се доведовме, но и не доведоа во една ваква ситуација. И вашата констатација или вашата дијагноза дека сме скоро во безнадежна ситуација сосема соодветствува и на оно што јас интимно, а и јавно го мислам и го кажувам и пишувам. И таа е резултат на еден долг процес кој започна од осамостојувањето на Република Македонија од Југословенската Федерација и трае наваму. Не велам дека тоа е резултат на напуштањето на Југославија, тука едноставно тогаш трае. Во повеќе пригоди подсетувам на еден мој текст кој е објавен на 30 јуни 1992 година во Нова Македонија на страна 3. Овие нешта добро ги паметам не затоа што сум се подготвувал за емисијата, за ние на емисија не се подготвувам, туку затоа што се тоа некои за мене битни нешта. И во тоа мислење, што го дадов за Нова Македонија, значи од 30 јуни 92 година од минатиот век, го кажав следново, дека во ставот на Европската заедница, бидејќи тогаш Европската унија се уште беше заедница, не беше Европска унија, дека Македонија за внатрешна употреба може да се го задржи своето име, но дека за надворешна употреба ќе мора да го менува, а тоа беше веднаш после Лисабонската декларација, значи таа беше негде 27, ова е 30 јуни, кога го дадов ова мислење или ова изјава, макар што го избегнувам тој термин изјава, изјава се дава најчесто во полиција или полициска станица за новини, за медиуми се дава мислење. Значи во тоа моје кратко мислење, кое потоа го објавив во книга, значи може да се верифицира, реков кој датум, на која страна во Нова Македонија, велам дека во тој став на Европската унија или на Лисабонската декларација, дека ние мораме да го промениме името за надворешна употреба, но можеме да го задржиме за внатрешна, значи беше многу поблаг ставот, се крие една ужасна ароганција на Европа, бидејќи таа фактички тогаш ни порача. Вие можете да се чувствувате дома како сакате, како цар, император, крал, што сакате да бидете, но за нас ќе бидете роб, т.е. држава која го променила името, па макар и за надворешна употреба. И тогаш во таа своја кратка изјава, јас по инерција вела би изјавили мислење, поентирав и со таа завршив дека таква Европа нас не ни треба. Тоа беше 92 година, велам. А се сеќавам едно интервју, телевизиско, не е битно која телевизија беше, дека што точно знам за која телевизија, споменав дека толку афери се случуваат, значи тоа е 98 година, во Република Македонија, што ние веќе не можеме да ги следиме, бидејќи не е тоа снеголка која паѓа, па можете да го следите незинот патек или незината патека, одгоре па како порека, колко и да од зигзаг да го следите, ниту се две снегулки кои пак потешко ќе ги следите, ниту се три,
туку не едноставно се наоѓаме во веавица, значи од ден во ден, пазете, ова 98 година, од ден во ден се случуваат бројни афери, бројни скандали, така што човек единствено знае дека се наоѓа во виулица или во еден казан, така да речем, кој непрекидно врие, знае во што се наоѓа, но не може да се снајде. Ако тоа било 98 или 92 година, денеска сосема јасно станува зашто сме во оваква ситуација. Ти имавме 2001. Така наречениот рамковен договор. Уште не можеме да се договориме натаму во рамките на државата, ако воопшто уште постои држава, дали тоа беше воен конфликт, дали тоа беше интервенција од страна, од Косово, што е пак војна, или беше борба за така наречени човекови права, потоа беше говорам по асоциација да. За некои за мене битни нешта, 2004-та, така наречената територијална поделба, која произлезе од рамковниот договор од 2001 година, а според таа територијална поделба, многу општини станаа двојазични. Значи, таа територијална поделба на Република Македонија одеше според етничката структура на населението или етничка принцип, а не според логиката на конфигурацијата на земјата, на економијата, каде што се формираат и општини. Тогаш славната Шехеринска излезе со исто така славната теза, некои прашања не вредат да добијат одговор, зашто тогаш постоеше идејата и да се бойкотира референдумот. Значи, многу работи ни се случува да се сетиме на така наречениот преспански, а заправо нивички договор, зашто во селото Нивици е воден договорот и то не е случајно, бидејќи во Нивици својот последен конгрес, така да речем, или средба, го има нов, тој е Народно-ослободителниот фронт на македонците во Грција, кои се борат заедно со другите под ДАК, Демократската армија на Грција против монархофашизмот и за своите етнички права. Значи, таму каде што нов го имаше својот последен состанок при седница, таму, 17-та година, кога година беше, е подпишан и Нивичкиот договор. Тоа има символик. Значи, тоа го поминавме. Бевме против промена на името, референдумот. Бил неуспешен или невалиден, или едно како веќе го прогласија. И от тука станува разбирливо зошто граѓаните на Република Македонија, особено македонците, се наоѓаат во една апатична ситуација, во една ситуација во која не гледат перспектива, бидејќи доволно се само овие нешта што ги набројав, да покажат што се моравме да издржиме од 91-та или 90-та година до денеска, значи за овие 30-та година. Денеска гледав... Но само нешто се... А нешто да се објасни или нешто да се разбере, во овој случај апатијата, во која сите се наоѓаме, бидејќи јасно се исклучувам од тоа, не значи и оправдување на таа апатија. Бидејќи едно е да објасните, друго да го оправдате тоа што го објаснувате. Значи, сепак не смееме да дозволиме апатијата да доминира со нашиот дух, со нашата свест и со нашата совест. Бидејќи едно е свеста, друго е и совеста. Треба едното и другото да го задржиме, макар што јас често пати велам доаѓам во таква ситуација која се прашувам, зошто сето ова, има ли смисла? Па неколку дена ќе мирувам или недела дена ќе мирувам и потоа пак ќе се јавам негде на Facebook. Значи, јас имам целосно разбирање за она апатија што нашиот и очај, што нашиот човек или нашите луѓе ги зафаќа, но тоа не значи дека ги поддржувам, туку напротив, треба секој во рамките на своите способности, во рамките на својата струка, се едно, со што се бави, да дава свој придонес. И како да ми ја прочитате мислата, тоа сакав да го искоментирате и сакав да направам една компарација помеѓу нивоата на или бројноста на причините за еден народ да биде апатичен помеѓу, ќе рече некој навидум, земја која што ја користиме кога треба да кажеме лош пример за нефункционалност, или лош пример за немање на права, слободи и демократија. Денеска гледав еден документарец за
нов начин на, на достава, нов начин на транспорт, на онлайн, онлайн продавници. И станува збор за достава на производи користејќи дронови. И во документарецот се објаснува како околу 400 болници веќе го користат овој тип на транспорт, кој што се користи претежно за транспорт на крв која што е потребна во сите болници во, една, во, во земјата. И мислев дека станува збор за, за земја како Швајцарија или како Германија или Франција или Шпанија или Италија, САД, практично оваа cutting edge технологија беше е имплементирана веќе 6 година функционира, ги обслужува 400 болници во Руанда. Cutting edge технологија, значи врв во технологија во Руанда. И Руанда имаше страшна војна. Руанда имаше страшно етничко чистење. Ако тие немале трауми, не знам кој имал трауми. И сега кога ќе видаме на таква нација која што успеала да ги надмине, и таму има слични меѓуетнички, меѓуплеменски недоразбирања, војни, колежи, бркотници. Пред 30-тина години. Ние пред 30-тина години имавме такви проблеми. Нема 30 години. Нема ни 30, така. Но оној големиот геноцид беше пред 30 години, они имаа нели многу после тоа. Ама сам да кажам, бев запрепастен како изгледа Руанда. Како беше чиста. Секоја последна сабота од месецот имаше она колективна акција за чистење. Значи сите излага како работните акции во Југославија. Цел народ на улица чисти. Користат дронови за достава на лекови и на необходни, како ги викаат, ointments, не знам како ги викаат, на како, како би ги превел. Добро, тоа се помошен медицински помошен материјал. Помошен медицински материјал преврски. И крв која што на пример е итна да се достави при повреди. Ако, каде сме ние? Ако може само да се надоврзам мечка ново што го збореше, професоре, јас во тоа што го кажавте, дека ова сте го збореле поднос на Лисабонската декларација пред 30-ти на години. Да, да, и објавено, така е. Ама 99-та година и во книга си го објави. Интелектуалци кои што гостувале кај нас во емисија, ги забележуваат истите работи, кои што и вие вечерва ги кажавте. И сите од нив биле против. Дали таа апатија произлегува од фактот што сме се бореле, сме биле против, и вие и мнозинството на македонскиот народ, а ништо не се сменило. И не само што ништо не се менува, туку продолжуваме по истата траекторија, да, на... како оние што ги бираме да, да ни служат, ни терат и не. Да. Сепак мислам дека голем број од интелектуалците не се однесува онака како што треба да се однесуваат како интелектуалци, бидејќи речи си по дефиниција интелектуалецот е совест на едно обштество, на една заедница, на една држава, на еден народ, на една нација во етничка или во политичка смисла, сватена се едно, но мислам дека голем број од нив не само што не реагираат, туку и натаму не реагираат, да не спомнувам да речеме факултети, институти кои се по дефиниција повикани да реагираат, да го кажат своето мислење, така што сепак помалиот број беше од интелектуалците ангажиран, бидејќи другите, повеќето, смета дека било недостоинствено тој како интелектуалец да се бави со нечистата политика, заборавајќи дека политиката токму со него се бави, демек не му прилегало на професорот да се бави со политика како да не постават, како да не постои образовна политика, т.е. политика за образованието, која директно се однесува на образовниот систем. И тогаш како јас, како професор, да молчам? Говорејќи, јас не сакам да станам политичар. Јас говорам како професор и го кажам своето мислење за образовната политика во оваа држава. Но, за жал, голем број на интелектуалци тоа го премолчува. От тука може би и таа апатија, бидејќи нормално е луѓето, граѓаните, народот да очекуваат прво да се јават интелектуалците. Бидејќи народот, според мене,
Сега говорам за народ не во етничка смисла, току како популус. На латински да речем, или пучанство хрватите викат. Значи како граѓани. Нормално дека е нешто налик на дете. Не во некоја пеоративна или пежоративна смисла. Не поценувачки, него треба да го негуваш, да го култивираш. Ако тоа не го добија од тие од кои очекува и се очекува со право да дојде, тогаш нормално дека тој полека се повлекува во себе си и станува апатичен. И покрај тоа што многу пати го кажува, народот говорам сега, својот глас, методите за народот да се пасивизира, да се замолчи, да се дисциплинира, да се апатизира, во смисла да стане апатичен, се бројни. Вчера, да речем, Уставниот суд донесе одлука, за која денеска дори разбрав, со која се овозможува високите државни службеници или министрите и претениците да си ги зголемат платите. 78%. Зарем тоа не е, може би, метод, не можам да тврдам, но се прашувам, зарем тоа не е еден метод пак за пасивизирање на народа, да му се каже ти си никој ништо, ќе живееш и ќе бидеш благодарен што ти ги покачале платите, макар што прашање кој се тие да ги покачуваат платите, за 5-16%, но ние ќе си ги качиме 80%. Тоа пак го фрла народот во очи. Но ако е намерата таа, на ова тенденција да се зголемат толку платите, скоро 80%, или 1000 евра плюс 700 евра плата, да се дисциплинира народот, тогаш се заборава нешто многу битно. Вие некој куче можете да го понижувате колку што сакате, но во еден момент тоа ќе се спротистави. И ќе ги покажа забите. Јас не сакам да кажам дека народот е куче, ја само правам многу слободни аналогии или асоциации, но суштината е таа. Добро, ова покажува дека актуелниве елити не се плашат од народот. Немаат никаков страф, немаат ниту почитување кон него. Затоа што општо во социјалистичката во социјалната теорија и во општествената теорија овој пример кој што го дадовте со кучето е добро познат. И секој еден човек има одредена граница до која што може да толерира. И јас како граѓанин на оваа држава сметам дека таа граница одамна помината, но не го гледам одговорот, можеби и од мене ќе трнам, ниту од мене, ниту од општата популација, како соодветен. Затоа што имаме во моментов во Франција огромни масовни протести. И таму политичките елити не го слушаат собствениот народ и не ја водат државата онака како што народот посакува. Но, факт е дека таму има народ на улица. Кај нас тоа го нема. Може да се упатат одредени забелешки на што го рековте. Значи можат. Едно ти е следново. Овој народ не молчеше. Овој народ многу пати излезе на улица. Последен пат, масовно, ако сакате и виолентно, насилно, е 27 априлот 2017 година. Влезот во собранието. Но кој, каков е финалето? Каков е крајот? Тие се најдоа во затвор, како терористи. А они кои го предизвикаат тоа, тие се сега на власт. Затоа што оно што се случи во собранието пред да влезе на народот, не може да биде последица на влегувањето на народот, туку обратно. Народот влезе затоа што тоа се случи во собранието. И можам стотици, десетина примери да ви кажам каде што македонскиот народ или македонските граѓани навистина реагира, но систематски беа дестимулирани, што со репресивни мерки, што со помеки репресивни мерки, и дојдовме до оваа ситуација во која дојдовме. Значи, јас не можам да се согласам дека македонскиот народ е така молчен и така мирен народ. Тоа не значи дека е недисциплиниран народ, туку е едноставно народ кој исто така држи до своето достоинство. Од друга страна, многу пати, и вака со пријатели, кога разговараме, и кога ќе стане збор за оно што се случува, да речеме сега во Франција, пред неколку години, пред да се појави ковидот,
со жолтите елици. Овај, да не забораваме дека Франција е толку милионска држава. И ако земете процентуално, колку насто од французите излегле на улица? Што се 100.000 или 200.000 за еден повеќе милионски град како што е Париз? А Скопје има само 500 или 6.000 или 4.000. Така што треба да бидеме внимателни кога ги оценуваме тие нешта. Можеме ли да кажеме тогаш дека оние кои што разочараа се политичките елити, кои што и покрај тие изблици на гнев на македонскиот народ, на непослушност, на несогласност со нивните политики, продолжија по истиот пат. Ќе дадам еден пример, споменавте околу Лисабонската декларација. Македонските политички елити уште тогаш биле свесни што какви трња не чекаат на патот кон Европската Унија, а до ден денеска сите, речи си сите политички партии кои што се дел од парламентот, велат дека Македонија нема друго решение освен и друг пат и друга стратешка определба освен членството во Европската Унија. Прво, страшно е да се рече дека немаме друг пат, т.е. дека немаме алтернатива. Без алтернативно суштество е несуштество. И амебат има некоја алтернатива. Амебат, едноклетачно суштество има некаква алтернатива, камо ли човекот, камо ли државата, камо ли обштеството. Значи, тоа е ноторна глупост или замајување на луѓето. Од друга страна, вие предмалку рековте, дека политичарите и политичката елита, не мислам само на тие што се на власт, генерално, не го почитуваат народот. Јас тогаш не сакав да ви упаднам во збор, не ве го сега моментот да го кажам своето мислење. Човек кој не почитува други, не се почитува самиот себе си. И вие не можете да очекувате некој да ве почитува, ако тој самиот себе си не се почитува. За жал, не имаме со луѓе, работа со луѓе, кои воопшто не се почитуваат себе си, кои не чувствуваат срам. Не срам пред другите, срам пред самите себе си. Некој ќе рече, па добро, што ако се срамат пред самите себе си? Тие, политичарите, политичката елита. Па да не заборавиме дека сепак срамот е еден вид револт свртен кон самиот себе си. Срамот е услов за било каква промена. Односно во случај за само промена. Срамот е признавање на собствените грешки. Срамот е услов да се ослободиме од нашите предрасуди. Бидејќи се додека не се срамиме од нашите предрасуди, од нашите грешки, ние понатаму ќе ги повторуваме, ќе ги повторуваме, ќе ги повторуваме. Значи, луѓето кои не ги почитуваат другите, не се почитуваат и самите себе си, а не се почитуваат самите себе си или не почитувајќи се самите себе си, тие манифестираат отсутство на било каков срам. Не пред народот, пред самите себе си. А фала Богу или фала на природата, зависи од кој ја го гледа, на човекот му е даден и тоа чувство да се срами. Но за жал, кај нас срамот, кај политичките елити го нема. Тие се спремни не според онај принцип купи ден, продај ден или остај ден, туку тие непрекидно го продават и оно што предходно го имале. И проблемот е токму во тоа што во Македонија не постои срам. Помеѓу другото. Бидејќи, пак повторувам, да се срамиш од самиот себе си, е услов самиот себе си да се промениш. Срамот е еден вид лав кој е свртен кон самиот себе си и кој се подготува за наредниот горен чекор, т.е. самоизмена. И ако констатираме, професоре, дека немање недостигот на срам кај политичарите кои што ги водат или се политичка елита и на сите страни на и опозиција и позиција и латентна опозиција и латентна позиција и речи си секој изборен циклус и двете политички партии имаат ист број на гласови или сличен број на гласови, дали таа аналогија тогаш ќе се спушти надолу и ќе кажеме дека и оние кои што ги гласаат, а тоа сме ние народот, имаме недостаток на срам. Да се срамиме од оние луѓе кои што сме им дали довербата, тие немале доволно срам, не се само коригирале,
на ги направиле грешките и ние сме ги виделе и не сме ги санкционирали. Нели тоа недостаток на срам и кај сите нас? И кај нас, да. И кај нас. Но пак го повторам оно што предходно го реков. Објаснувањето не значи оправдување. Во овој случај ние објаснуваме зошто и народот молчи. Но тоа не значи дека го оправдувам или дека јас го оправдувам. Да, но не. Но, јас дека го оправдувам. Условот за било промена исто така е работите да се разберат, да се констатират такви какви што се, како необходен услов за нивна промена. Меѓутоа, ми се чини дека во човечката природа воопшто, може би грешам, моје мислење, макар што не е изолирано, не е само моје, постои извесен вид на конформизам. Да. И тоа може би е својствено за секое живо суштество. И кучето исто така се умее да се однесува конформистички. Меѓутоа проблемот на садова кога конформизмот веќе добива непожелни димензии, непожелен интензитет и кога веќе се јавува хроничен конформизам, тоа е оној феномен за кој уште во првата половина од минатиот век пишуваше Ерих Фром, бегство од слободата. Бидејќи да бидеш слободен, значи да бидеш одговорен, бидејќи ти ги носиш одлуките, а чувството на одговорноста е непријатно чувство и тогаш луѓето својата слобода или својата автономија, својот интегритет на некој начин го пренесуваат кај другите и тогаш се чувствуваат сигурни. Тука е државата, тука е партијата, тука е системот кој треба да се грижи за мене, заборавајќи дека нема друга држава, нема друга заедница, нема друг систем од одговорни систем кој ние го создаваме. Но велам, пак повторувајќи го Фром, да бидеш слободен, значи да бидеш во ситуација да бираш, а да бираш тоа значи да бидеш одговорен, а некако луѓето или живиот свет не сака баш многу да сака да биде слободен. И во тоа е може би двојството на човекот, што од една страна копне кон слободата, кон тоа да биде слободен, а од друга страна бега од слободата како од бреме. И тука се може би и корените на оно што дојде од Запад, теза која никопат не сум можел да ја прифатам, нема ја што да мислам, политичарите се платени, тие треба да размислуваат. Тоа е една од најпогубните тези, како што е една од најпогубните тези, според мене, беше и предизборната теза на Джон Кенеди, а таа гласеше отприлике, не се прашувајте, што Америка направи за вас, току што вие направивте за Америка, што вака звучи навистина фино, убаво, примамливо, некако шик, питко. И така почна американците да размислуваат, да речеме прво црнците, стварно, што направивме ние за Америка? И дека размислува што направиле за Америка, се најдва во Виетнам. Потоа прашува и белците, што направивме при ние за Америка? И дека размислува што направиле за Америка, и тие се најдоа во Виетнам, кога сватија веќе беше касно. А таа теза е типично тоталитаристичка теза, видејќи и другарот Сталин велеше, не се прашувајте што Советскиот сојуз или партијата направи за вас. Тоа што вие советските граѓани направите за Советскиот сојуз. А тоа е потполна инверзија на субјектот и предикатот, видејќи државата не постои заради одношно, луѓето не постојат заради државата и партијата, туку обратно, инверзијата е тука. Туку државата и партиите, државата и партиите постојат заради луѓето. Иначе, зошто би постоеле држава и партија како цел самите за себе си? Тоа е безмислено. Напротив, тие постојат како инструмент преку кој човекот, луѓето, граѓаните треба да остварат одредени цели. Значи, не постојам ја заради Америка. Тука Америка постои заради мене. Не постојаме заради Советскиот сојуз или другарот Сталин. Туку тие постојат заради мене. Но и трината е во тоа што ќе направите инверзија. Оно што е субјект ќе стане предикат, оно што е предикат ќе стане субјект. И сега луѓето прекинува да бидат субјекти, а државата, партијата станува субјект, а луѓето нивни предикати, тоест додатоци. Затоа и ги еве ви партизаци.
Затоа и реков, тоа звучи империалистички или догматски, тоа е таа, тоа е одбран, а народот треба да му служи. Пред да ја почнеме бисета кој се договоравме околу концептот, кога разговаравме, мислам, околу концептот, како би коментирале дали обштество и што тоа му и направи на политиката, или политиката што му направи на обштеството. Имав јас мала недумица да не збориме премногу за политика и за партии, затоа што сметав дека, или се уште сметам дека ќе бидете етикетиран на овој или на овој начин за било која политичка партија зборите. И тука ми рековте дека нема потреба да се срамиме или нема потреба да се криеме ако сме припадници на било која политичка партија или било која политичка опција, бидејќи тие постојат за народот. И сега ако констатираме дека луѓето се повеќе се срамат што се членови на политичка партија или ги посочуваат они кои што се членови на политичка партија како чин кој што е не кој што непријателот го гледаат. Не непријателот, туку го сметаат тој чин за срамен, бидејќи претпоставувам партиите стана место каде што се прават неморални работи, не следат никаква морална вертикала. Мислите дека полека почнуваме како народ да струваме свесни дека треба прво да се срамиме, па после да одлучуваме? Па дали сме свесни дека треба да се срамиме или не, не сум баш сосема сигурен дали сме свесни за тоа. Но според моето искуство, секојдневно искуство, значи комуницирајќи со своите пријатели, со непознати луѓе, ќе ти приде некој на улица, ќе те препозна и така, ќе сака да чуе своје мислење, сака он да каже своје мислење пред тебе, полека мислам дека доаѓаме во ситуација во која луѓето сваќаат дека партиите без исклучок во Република Македонија ја издадоа својата цел и дека станаа цел самите на себе си. Но по некој инерција и понатаму спасо се бара во партија, бидејќи во крајна линија таква и логиката на нештата, партиите постојат цел дека постојат општества, држави, бидејќи со тие институции мора некако да се управа преку партиите. Значи, не е прашањето во постојањето на партиите, туку во постојањето на вакви партии, кои јас не можам никако да ги разбирам, седно дали се од власта или дали се од опозицијата, слушам, ми се патуваат одредени забелешки, затоа што, да речеме, ја критикувам и опозицијата. Да, затоа и не сакам да зборувам за тоа. Не може да не се збори за витални нешта. Ние, за жал, по моје мислење, пак велам по моје мислење, макар било и сосема погрешно, човек секојпат мора да го каже оно што искрено го мисли, па макар било сосема погрешно, по моје мислење, ние немаме заправо опозиција. Зошто? Седно за која партија станува збор, сите се за Европска Унија, сите се за НАТО, сите се за така наречените западни вредности. Никој од нив не умее да ви објасни, ама на вистина да ви објасни, што се мисли под Европска Унија. И дали Европската Унија е некоја статична категорија која не се менува ни стекот на времето. Дали денешната Европска Унија, она Европска Унија што била пред 10, 20 или 30 години, кога беше пак заедница. Дали Обединета Европа е она Европа што ја замислувал нејзиниот автор? Дали Обединета Европа е она Европа што ја замислуваше генералот Де Гол и председателот на Франција, легендарен председател, кој Европа, Обединета Европа за него беше Европа од Атлантикот до Урал, од Урал до Атлантикот, значи вклучувајќи ја и Русија. Значи, за која Европа станува збор? Меѓутоа, нашите партиски лидери упорно мантраат едно тисто, Европата, Европата, Европа, и било кое доведување во прашање на Европа или поставување на прашањето за која Европа мислите е табу тема, издигнато до ниво на тотемизам. А тотемот е табу. Тоа е забранет да се пропитува, да се допира, да му се обраќаш, било што да му правиш. А понатаму, сите тие се за демократија. Никој не уме да објасни што е демократија. Или барем не објаснил. Ако уме, тогаш не објаснил.
А што не обясни да се како да не умее? Или да решиме оно што е навистина витално, што го боли секој македонец, би требало да го боли и секој македонски граѓанин, без разлика на неговата етничка или национална припадност, во смисла на етничка припадност, е отворањето на Уставот на Република Македонија. Без разлика што за некој е и натаму, односно е северна. Зошто ова го велам? Затоа што и најголемата опозицијска партија, и незиниот лидер, но и луѓето што се околу него, стално имат некоја чудна потреба, за мене вела чудна потреба, да велат дека немат ништо против бугарите и против нивното внесување во Уставот. Прво, ако некого не го внесам во Уставот, тоа не значи дека сум против него. Ако не внесам еским или пингвин, не значи дека сум против пингвините или против ескимите. Тука едноставно, не ми е местото во Уставот. Понатаму, нема ли ништо против тоа, или ќе биле против тоа, но не под вакви околности. Тоа значи, вие сте сепак за внесување на бугарите под одредени околности. Или овој парламент немал мандат, ке чекаме да има парламент кој ќе има мандат да го отвори Уставот, за да влезат бугарите, или така нареченото бугарско малцинство. Понатам, Уставот не е желболтека во кој како ќе му текне да се внесува. Уставот не се менува како што се менуваат чорапите едни наутро, други на пладне, а трети на вечер, а другиот ден ќе видам со кои чорапи ќе излезам надвор. Се знае, Америка или Англија се горди што со векови речиси не го менували Уставот, освен по некаков по некој мал амандман. Но опозицијата се тоа како да го заборава. Понатаму отворањето на Уставот и внесувањето на бугарите внатре ќе создаде голем проблем или големи проблеми, ја ќе кажам барем на две. Ако бугарската држава или Бугарија како држава се однесува вака, како што се однесува сега, кога бугарите ги нема во Уставот, човек може само да претпостави како ќе се однесува кога ќе ги има во Уставот уште, како што они барат, како конститутивен или уставотворен народ. Втората последица. Со отварањето на Уставот, а може би и тоа е целта, за да влезат бугарите, ќе се легализира целосно и албанскиот јазик. Тоа е чекор кон федерализација на Македонија. И имаме ли ние гаранции, без разлика кој како декларативно се изјаснува, дека нема да ја доживееме повторно 1941-1944 година. Тоест, федерализација на Македонија, макар што тогаш не била држава, но веројатно ме разбирате во која смисла за федерализација, и постановување, условно пак, групчин, граница, групчин подбоје. Тоа е можно. Доколку е тоа навистина во нечи глави, тогаш тие глави треба да се замислат што тоа ќе значи токму за нивните народи и за нивните држави. Бидејќи бугарите и така, еве, да ги земе бугарите, бугарите и така, кога велам бугарите, мислам бугарската држава, и така не знаат што да прават со пиринците, со пиринските македонци во Бугарија, што да прават, да речеме, со околу милион турци, што да прават со огромен процент на роми, кои живеат во Бугарија, што да прават со така наречените помаци, т.е. исламизирани бугари, и сега уште милион, да речеме, македонци од овој дел. Па тоа ќе биде каракаша карабал држава, која непрекидно ќе биде разебитена и која непрекидно ќе индуцира проблеми. Како да соди и против собствената држава во овој случај? Т.е. како бугарите или бугарските политичари да додат против самата бугарска држава? Бидејќи таа и така нестабилна, дека е нестабилна, одговорат нивните бројни вонредни избори, парламентарни избори. И се можете да замислите уште да се импортираат милион македонци од овај дел на Македонија и таа да се приклучи кон нив. Па тоа ќе биде ужасно за Бугарија, не само за нас, за самите бугари ќе биде ужасно. Го доведавте во прашање дали воопшто постои опозиција во Македонија
Иако јас верувам дека постои огромна опозиција помеѓу македонскиот народ, како мнозинство во државата, и помеѓу сега незадоволителен број, ке речам, на интелектуалци, бидејќи и вие самиот тоа го заклучивте. Можно ли е да се појави некое движење, некоја самоорганизација од страна на македонскиот народ и тоа да биде патот до конечно ослободување, враќање на работите онака како што треба да функционираат околу тоа што го кажавте дека не се почитува, например, обществениот договор, не имаме луѓе кои што трчаат во партија за да добијат кога таа партија ќе дојде на власт, а тој ќе го добијат, привилегиите ги добиваат од државата, а во суштина народот секој месец, например, плака на таа држава. И всушност они не лажат, односно го лажат мнозинскиот македонски народ со бенефиции кои што самиот плаке за истите. Прашањето ми е дали може народот да се самоорганизира и да се појави како опозиција на едно политичко движење, не партиско, но политичко движење или граѓанско движење. Тоа е сосема легитимен метод или процес на еманципација на едно општество, на еден народ и на било кое човечко суштество, но тоа е во секој случај макотрпен процес, кој е макотрпен процес, мислам, долготраен процес, и пак тука е потребна одредена организираност, некој треба да ги поведе луѓето, масите, и ако сакам да го, не сакам да го потребувам тој избор маса, бидејќи упатува на нешто недефинирано, аморфно и така натаму, но некој треба да ги покрене, а јас не гледам такви сили се уште, а и доколку постат, пак велам, тоа е макотрпен во смисла еден долгорочен процес, но од тоа не следи дека треба да се откажеме од таквата можност и може би во тоа е перспективата, како што исто така, се едно што не сум анархист, понекогаш помислувам дека може би анархистите имаат право со нивната теза што полошо тоа по-добро, т.е. дека мора до дно да се доведе ситуацијата, за да почнеме според римјаните или латините ап ово, т.е. од ново или од јајце просто, да се испилиме и наново да изградиме држава и да организираме некакво општество. Но се тоа макотрпни, долги процеси, но тоа е тоа од полики. Била тешките времења, раѓаат силни луѓе, силните луѓе прават лесни времења, лесните времења прават тешки времења, тешки времења. И не ја кажам тоа што треба, ама нема да се повторува. Да, ама тоа се циклусите на историјата. Имавме едно лесно и убаво време, до кај 2014-15 година, и мислите дека сме влезени у тој циклус. Да дојде тешко време за да се родат силни луѓе да направат убаво време. Па ја не знам што било толку добро до 2014 година. Не да ви противречам вас. 2014-15 година кога започна на политичка криза, шарена револуција, како се вика, снимки, приватни разговори, од кога започна, од кога се промени претходната власт. Практично претходната власт беше падната од 2014-15. Ние забораваме да речеме, помеѓу другото, кога се изврши приватизацијата. Тоест кога на работниците им беше одземена нивната собственост. Ние забораваме кога беа пирамидалните штедилници, да речеме тат. Ние забораваме кога беше војниот судир 2001 година. Сето тоа беше до 2014 година, преку тоа премолчувавме. Предходно го спомнав и територијалната поделба. И во неколку прилики сум направил и следнава аналогија. 45-та и 75-та од минатиот век. Тоа се 30 години. И сега, комперирајте Македонија од 45-та со она од 75-та година. Скоро е невозможна компарација. Бидејќи тоа се две сосема различни земји светови. 45-та немат универзитет,
имате на алфабетски курсеви, бидејќи населението е неписмено, но веќе 47, 48, 49 се формираат универзитетите, се формираат институти, се формираат секакви државни институции. 75-та сме веќе еманципирани колку толку во рамките на тој еднопартиски систем граѓани. И што се случува од 90-та до, сега, 20-та година, да речем и 23-та. Тоа се пак период до 30 години. Значи, ние не сме имале подем. Ние цело време имаме пат. Пак повторувам, земјата 45-та, 75-та, 30 години. Кои промени се случували и во која насока тие промени оделе? И земјата 90-та... 2006-та, 2015-та имаше некако економски подем. Имаше намалување значително на невработеност, имаше зголемување на БДП, имаше економска благосостојба, да кажам, условно. Во таа смисла. Економски подем, вработеност и така натаму. Не знам. Дали по природа сум таков или едноставно наука, така е филозофијата, воопшто наука, со која се бавам ја направила да бидам скептичен. Меѓутоа, еве да речеме, од една страна се говори, значи не одам на 14-та, но ке ме разберете. Од една страна, сега денови се говори дека Македонија мора да влезе во Европската Унија за да ја реши, за го реши проблемот на невработеността, бидејќи со влезот во Европската Унија, наводно ќе дојде капитал, ќе се отворат нови работни места и луѓето нема да бидат невработени, ќе се вработат. Но од друга страна, истите тие луѓе велат дека во Македонија има недостиг на работна сила. Заминала на Запад. Па затоа сега ќе треба пакистанци, луѓе од други континенти да ги вработуваме тука. Е па сега, или имаме невработеност, или имаме превработеност. Значи, од една страна, недостиг на работна сила. Веројатно негде у средина е причината. Ама чекате, немањето на... Па не оди, но оди следното, тоа е немањето на доволен економски капацитет на компаниите да ги исполнат очекувањата или наложените законски промени од сегашната власт. А тоа е вештачко зголемување на минимална плата која што не се базира на емпирија, туку се базира на популизам. Не, ја не говорам за плата. Ја говорам за тезите. Значи, од една страна имате теза од едни исти луѓе, дека Македонија има проблем со работна сила, во смисла нема доволна работна сила, па затоа доаѓаат странци кои ќе се вработуваат, а од друга страна вели дека проблемот на невработеноста, се па се ова невработеност, значи од една страна имаме превработеност, друга вработеноста ќе се намали со тоа што ќе дојде капитал од Европа. И од било каде, се едно. Така и прашањето со 14-та година. На која теза да се верува? Професоре, значи, тој процес на празнење на државата континуирано тече. Течеше и во рамките на Југославија, нормално. И која е причината, според вас, за иселување? Која е причината, најголемата причина или главната причина за иселувањето? Немањето можност, немањето доволно висока плата, немањето сигурност или немањето правда? Или може би сите заедно? Мислам сите заедно. Се тие може да се рангираат. Но кој основно, да? Мислам дека сите заедно, но по мене, пак по мене, велам, бидејќи не располагам со некои сериозни статистички показатели, велам не располагам затоа што мислам дека и ги нема, нема сериозни статистички истражувања. Многу битен момент е, значи, според моје мислење, чувството на сигурност, на безбедност. Не само во економска, туку во секојдневна смисла. Дојдовме во ситуација не да се плашиме да ги пуштиме нашите деца или нашите внуци да излезат на улица, туку самите ние да излеземе на улица, зашто не знаеме што не чека. Еве, за овие 24 часа,
обезглавува, најдено обезглавено тело, и вие јавивте за тоа. Денеска кај млечниот ресторан е убиен човек. И имаш уште едно разбойништво. Пред десетина ден или две недели имаше разбойништво кај Свети Спас од Плике, кога маскирани. Класно. Еви доволна причина да бегате. Доволна причина. А плюс ако ја земете економската несигурност, правната несигурност, образовната несигурност, пазете, ако јас 52-53 година сум имал буква, учебник, 7 години после војна и после формирање на современа наша македонска држава, а денеска, после толку години и се наоѓаме во така наречениот 21 век, да немате средства за печатање на учебници. Значи, ние немаме елементарна сигурност. Економска, образовна сигурност, безбедностна сигурност, во смисла на безбедност на мојот живот, на мојот стан, на моето здравје во крајна линија. Здравствениот систем се руши. А тоа е еден од слободите на секој општество. Професоре, така што многу елементи се во игри не можат да се разрешат или да се најдат договорите, или да се кажат договорите во една емисија, а уште помалку од еден човек. Сепак во студијата имате само еден човек, тоа сум јас. Колку и да ми помага филозофијата или социологијата, бидејќи јас дипломира филозофија, меѓутоа се запишав на постдипломски студии на социологија, затоа што бев свесен дека се едно што филозофијата е можеби скелетот на науките, но скелетот без месо, без емпирија и ништо, а таа емпирија вие дава помеѓу другите и социологијата, а потоа си докторирав пак на филозофија, но се едно на тоа моје одење од филозофија кон социологија, од социологија кон филозофија, не ме прави квалификон да можам да говорам за сите теми или да ги најдам сите решенија. Можам да имам своје мислење, но тоа е само моје мислење. Да, но на фундаментално ниво може да зборите за се. Може би не у деталј. Тоа е логиката на фундаментална логиката. Оправдувањето на филозофија. Скромно речено под наводници, добро. Да, да. Може. Се плашам од тие луѓе што се знаат, кои во ништо не се сомневаат, а уште помалку се сомневаат во самите себе си. Мораме вечисто да се преиспитуваме. Да. Али не како инхибирачки фактор, бидејќи сомнежот може да ве инхибира, тука како мотивирачки фактор. Оти скепсот има две функции. Или да ве инхибира, или пак да ве ослободи од сите можни предрасути да дојдете до нешто што е веќе непропитливо, значи кое не може да се, во кое не може да се сомневате, за да почнете од него натаму да градите. Да, мислам, типичен пример за тоа е, сега ќе послушам со примерот, филозофијата, Рене Декарт. Да. Значи, тој се сомневал дали постои светот околу него, дали постат луѓето со кои разговара. Да, ги гледам, ама може би ги... е тоа сон, бидејќи во сон гледам луѓе. Значи, тој се сомневал во се. Дека се може би еден сон, еден голем сон, негов голем сон. Меѓутоа, сомневајќи се, заклучил дека не може да се сомнева дека се сомнева. А ако се сомнева, значи мисли, ако мисли, значи постои. И дошол до когогито ерго сум, мислам, значи постоја. Значи сомнежот може да има инспиративна, плодотворна, да речем, функција, но сомнежот може да има инхибирачка функција. Аз повеќе сум скептик, да речеме, во на Декартова смисла. Да не се прифати нешто здраво за готово или за вистинито, се додека не се докаже дека е така, за да можеме потоа врз него да градиме други свои ставови. Кога веќе го споменавте сомнежот, сега и науката се доведува до тоа ниво да се сомнева нели дали светот на вистина постои, има некои теории во физиката дека се тоа што го гледаме е симулација, па се појавува на идеологија на трансхуманизам, па се појавуваат учења околу глобалното затоплување каде што човекот се поставува во позиција дека е адхок лош, значи ја уништува природата, ја загадува природата и се представува човештвото општо како канцер на планетата. Од каде се појавила оваа филозофија во модерното филозофско учење?
дека човекот е лош и дека е штетник на планетата и дека е уништува и дека може би е најдобро да престане да се размножува. Гледаме дека, например, стапките на демографска, на демографијата на Западот се пониски од година во година. Ајде, почнеме од тоа, дека човекот треба да прекине да се размножува бидејќи е лош. Тогаш, примерот треба да го направат прво тие, што тоа го тврдат. Значи, тие треба да прекинат да се размножуваат. Напротив, тие сакаат да се размножуваат, но не сакаат другите да се размножуваат. Така што тоа е една клопка. Но, од друга страна, пак велам, според моето мислење, човекот не се раѓа никако добар, никако лош. Или тој се раѓа како потенцијално зол или како потенцијално добар, бидејќи не постои добро и зло вон од човекот. Тоа е моја теза, со која може некој да се согласи, може и да не се согласи. А дали ќе победи доброто или злото во човекот, зависи од низа околности во кои живее, бидејќи сепак ние не сме некој существо кој живееме некаде надвор, некакви меѓу светови, како изолирани или самите на себе доволни индивидуи, туку нужно сме упатени кон другите, и комуницирајќи со другите, ние попримаме нешто од нив, трпиме нешто од нив, нешто добиваме, но нешто и трпиме. Значи, нешто ни се дава, нешто ни се одзема. И сега тие моменти создаваат, многу простено, нормално кажано, од нас добри или лоши човечки суштества. Иначе, човекот сам по себе, сметам дека не е ниту добар, ниту лош, и нема друг дјавол и друг бог, или друго зло, и друго добро, освен она што човекот го прави. Може би некому ова ќе звучи атеистички, се едно, тоа е моето мислење. Значи, ние сме тие што создаваме добро или зло, а дали ќе биде добро или зло, зависи од низа околности во кои живееме. И она политика на... А иначе што се... Не со тоа, трансхуманизмот, тоа е една страшна теорија, застрашувачки просто, теорија бидејќи таа фактички води кон субституирање или замена на човекот со еден виртуелен, вештачки, артифицијален свет. И незините почетоци не се баш сека, тоа полека одеше, полека се релативизира работите. Така што не станува збор за ништо ново, туку оно што и порано било познато или што било старо, сега станува доминантно. Мислите ли дека овие луѓе кои што ја пропагираат таа идеологија се мизантропи и го мразат човештвото и човечкиот род, или стоите до тоа дека кое што го кажавте дека нивната идеја е, не знам, таа некоја златна милиарда може би да живее на планетава и да просперира, а за останатите нема потреба. Кажано, јас би се согласил со тоа, но под услов нив да ги нема во таа златна милиарда или пола милиарда. Но со тоа не би се согласил, со тоа се разоткрива целата нивна игра. А понатаму, овие идеи, велам, се доста стари. Да речеме на преминот помеѓу 18-тиот и 19-тиот век, живе и создава, твори еден англиски свештеник теолог Малтус, Томас Малтус, и позната е неговата малтузијанска теорија, според која земјата не е доволно голема или богата да може да издржи толку население, а во тоа време, во времето на Малтус, човештвото не броело ни милиарда, може би пола милиарда луѓе се насе. Еве денеска 7 милиарди, па сепак живееме и јадиме многу повеќе од колку што консумирале месо, јајца, млеко, било што, нашите родители, а многу повеќе во однос пак на нивните родители. Земјата е толку богата, говорам за земјата како мислејќи на планетата, што таа може уште многу, многу милиарди да прекрени. Земјата е само Македонија. Кукави површини стојат необработени. Замислете тоа да почне да се обработува. Не е проблемот во бројноста на населението. Проблемот е од економска природа, што седат цели
реони, краеви од државите, во случајов Македонија, напуштени, препуштени самите на себе, земете го Мариово, да речем. Земете го Лазарополе, Лигаричник. Како сочарство тамо може? Што се може во Мариово да се огледува? Јас се сеќавам како дете еден период живеевме во Штип, кој ќе потувавме за Скопје. Од Штип до Велес, по линјата беа бели, се садеше памук. Беа бели од памукот. Денеска памук нема. Се садеше афион. Денеска тамо афион нема. Значи, не е проблемот во бројност на населението. Проблемот е во тоа што намерно или од негрижа се запоставува и стопанството, и земјоделието, и сточарството. Има ако да се префрлиме на теми кои што не се, да речам, толку локални или толку секојдневни, а тоа е потребата од давање на филозофска карактеристика или филозофско оправдување или филозофско или некаква филозофија на, бидејќи спомнавте артифицијалната интелигенција или вештачката интелигенција, станува се по присутна и се по напредна и се по достапна. Се повеќе замав добива. И се уште ние немаме филозофска основа за тоа што значи вештачка интелигенција и што ќе значи за човештвото. Како филозоф, што е вештачка интелигенција и треба ли да се плашиме или да ја користиме? Тоа се навистина сложени прашања, ова не го велам колку да си дадам алиби. Не, зато и нема. На неможност да може би да на адекватен начин да одговорам. Да. Но ако веќе говориме за вештачка интелигенција, претходно треба да одговориме или да знаеме што е воопшто интелигенција. Но јас, колку што знам, науката, конкретно психологијата, не е баш сосема сигурна што точно значи интелигенција. Според едни, интелигенцијата е начин да се прилагодите на нова ситуација или да најдете ново решение на стар проблем или пак ново решение на нов проблем. Едноставно, не се знае точно што е интелигенција, за да можеме да говориме што е вештачка интелигенција. Но во секој случај ми се чини дека постат некои нешта во кои не треба да се гиба. Бидејќи во тој случај ќе се преземе улогата на создателот, без разлика дали под создател мислиме на природата, материјата, или пак мислиме на Бог или на некаква духовна сила. Во секој случај, кога создателот не создавал, седно, дали тоа природата или е тоа Бог, сигурно знаел зошто не создава вакви. Оттука и не гледам потреба зошто би морале самите себе си да се замениме со некакво наводно повисоко существо или повисоко постоење, како што би била таа вештачка интелигенција. Не само затоа што не знаеме што е воопшто интелигенцијата, току затоа што и такви какви што сме создадени од некаква создавачка сила која сигурно, нормално говорам по некаква аналогија, знаела што прави. Ке се послужам со еден многу едноставен пример. Аристотел, колко и да звучи некому, може би, изненадувачки, не е религиозен филозоф. Тој не смета дека луѓето се создадени од боговите. А меѓутоа, смета дека се што создава природата, создава со одредена цел и дека ништо случајно не создава. И дека нашето целесообразно однесување, т.е. однесување со некаква цел, нешто правам, за да произведам чаша, за да можам да ги задоволам своите потреби, правам ова, за да можам да ми послучи како микрофон или што веќе служи. Значи, се што правиме со некаква цел. Но нашето целесообразно однесување е само дел, според Аристотел, а тоа идеја ми е близка, е само дел од општото целесообразно однесување на природата. Бидејќи природата, според Аристотел, ништо не создава случајно, току се создава со одредена цел. Да речеме, ние имаме, тој пример он го дава, имаме веги и трепки. Вегите и трепките нас ни служат, според Аристотел, да не заштитат од потта, да не заштитат од ветерот, да не заштитат од дождот.
Значи ништо кај нас не постои случајно. И сега ние сакаме да ја преземеме улогата на создателот и да се поставиме над него. Односно да бидеме богокоректори. А тоа е страшно нешто. Или природокоректори. Зависи дали сте верник или не сте верник. Значи има некои работи во кои не треба да гибаме. Ми се чини. Зошто не знаеме во што ќе се изроти. Но веќе гибаме. Но гибаме, тоа е несомнено. Имаме едно подпрашање околу ова. Зашто? Вопшто не сакам да ја доведам во прашање за слугата на науката и на технологијата за квалитетот што го има човечкиот живот денеска. Но притоа мора секогаш да водиме сметка дека орудието или технологијата или техниката или науката може да биде добро употребено, но може да биде и злоупотребено. И често пати и на студентите, но и сега се користам со тој пример. Со секирата ние можеме да сечиме дрва, да си правиме патишта низ джунглите, но со секирата можеме да сечиме и човечки глави. И тоа се правило. Тоа не зависи од секирата, тоа не зависи од технологијата, тоа зависи од нас. Така што јас не сум генерално против технологијата и против науката, напротив. Но од друга страна мораме да бидеме предпазливи што создаваме и како тоа може да се употреби. Сигурно дека оние кои дошле до начинот или методот како да се ослободи атомската енергија не мислеле дека так треба пред се да служи во некакви воени цели, но за жал за тоа служи. Денеска се создаваат низа митови со право или не со право, не можам да оценам околу Тесла. Што се тој создал, но сигурно тоа што го создал, него создал со намера да биде оружје и да се уништува човештвото. Како што некои денеска тврдат. Но дополнително се поставува еден дополнителен ризик фактор кога станува збор за вештачка интелигенција, таму вештачката интелигенција служи како орудие додека не стане свесна дека таа не е орудие. Таа постои само за себе. И тогаш станува проблематично од аспект на тоа што таа може самата да одлучи дали нешто ќе употреби или дали својата му ќе употреби или ќе ја злоупотреби. И тогаш излегува од рамките на нашата контрола, на човечката интелигенција, која што пратен кажано значи и емотивна интелигенција која па ги носи одлуките за дали нешто ќе одлучиме, дали нешто ќе дали употреби, морално или не. И, дали ќе употреби или ќе злоупотребиме нешто. И тука е тој ризик фактор. Според мене, што мислите на кај, како ќе се развива таа, како ќе бидејќи кога веќе еднаш е таа излезена, ние не можеме да ја конзервираме веќе. Веќе е надмина периодот на можност за конзервација на тоа на нејзините капацитети и можности. Да, тоа се навистина сложени. Навистина сложени прашања на кои не може да се дадат еднозначни одговори. Но за кој вреди навистина да се размислува. Особено во ваква констелација во која е денешниот свет, мора сериозно да се размислува за последиците од научниот и технологијот развиток. И вие ја спомнавте идејата или можноста, оно што е создадено од човекот, да почне да го создава човекот и она над која човекот би требало да биде господар, да почне да господари на човекот и човекот да стане резултат на оно што е негов резултат, што е крајната точка можеби на алиенацијата или на отогеноста, кажано на обичен јазик. И често пати се сеќавам на еден кус расказ, ако времето дозволува. Немаме работно слово. Често пати се сеќавам на еден краток расказ од областта на научната фантастика, на авторот, ни на насловот не можам да се сетам, но мислам или предпоставам дека авторот е Исак Асимов, се работи за следново. Конструиран е најсовршен, барем за тоа време, компјутер. И се собират сега неговите творци, но нормални, таа интелектуална елита, да речеме, на светот, околу тој совршен или најсовршен компјутер, сакајќи да му постават некое прашање,
и накрая одлучуват да му го поставят прашањето кое е нашата мисија, мислејќи на мисијата на човешството или на човекот, значи кое е мисијата на човекот. И компјутерот, кој е еден вид робот, не одговара и сега неговите конструктори, автори, како и останатите интегралци се збунети затоа што сега роботот или компјутерот го крши еден од законите што Асимов ги поставува на роботиката, тоа е дека роботот или компјутерот е должен да одговори. Но тој не одговара. Значи покажува непослушност. И овие мислат дека сака да ги уништи, загрози на некој начин. И сега да не дозвам многу, некако успеват да го наговорат роботот или компјутерот да одговори на тоа прашање, што е целта, што е мисијата на човекот или на човештвото. И тој им одговора на крајот да ме создадете мене. Тоа беше вашата цел. И тогаш станува разбирливо и на конструкторите, зашто до тогаш роботот одбивал да одговори, т.е. да не сме. Бидејќи пак го навредува сега човекот, а според законите на Симов не се веќе ни да го загрозува, да го навредуваш човекот. Значи не само што не смееш да го загрозиш, току не смееш ни да го навредиш. Ако ќе развериме дека нашата мисија е завршена со тој и тој робот или со таа и таа вештачка интелигенција или со тој и тој компјутер, тогаш ние стануваме одвишни и како одвишни треба да заминеме од овој свет. И тука доаѓаме до поврзаноста со тоа. Како што ајде хегеловски, ќе се почнам со Хегелов. Пример, смислата на пупката на пролет, нали? Кога цвета дрвата е да стане цвет. А смислата на цветот е да стане плод. И со тоа дрвото си остварило својата функција. Плодот отпаѓа и се размножува. Но тоа е веќе повторување на едно исто нешто. Но идејата е во следно, дека кој ќе се постигне целта, а целта на пупката е да стане цвет, а цветот да стане плод, со тоа е извршена мисијата и тоа е крај. Професоре, да создаде ново дрво... Тешко сега. Да создаде ново дрво и ние да создадеме нова интелигенција. Ма тогаш ние сме... Да. Сме ја извршиле финалната цел. Кога ќе заврши целта на ова дрво, да создаме ново дрво... Да. Случајно Хегел. Овој пример беше разбирлив во контекст на оно што вие го поставивте, како прашање, не знам. Но Хегел не случајно сметал дека со неговото време историјата завршува, со неговата филозофија историјата завршува, бидејќи се е резимирано во неговата филозофија. Значи, сета до сегашна, до тогашната со историја, со одврко достигнува кај него, случајно вели Хегел кај мене, и тоа е крајот и на човештвото, и на историјата, таа натаму ќе тече, но само ќе се повторува. И филозофијата ќе се повторува, и историјата ќе се повторува, а тоа е лоша бесконечност. Тоа е навистина човештвото судено да ја повторува историјата, затоа што претпоставувам дека никој во моментов, односно не во моментов, пред 30-тина години не размислувал дека после распадот на Советскиот сојуз ние повторно ќе гледаме една војна на од вакви размери на европско тло, дека наместо да се гледа како да се реши, не знам, гладот во светот, да се најде лек за најстрашните и најтешките болести на човештвото, ние се уште ќе, како човештво, ќе се надмудруваме само кој ќе има повеќе моќ. Можевте ли да замислите дека пред 30-ти на година какво нешто ќе се случува повторно во Европа? Искрено не. И ретко кој мислам, дека ретко кој можел да предвиди вакво нешто. Говорам сега за мојата генерација, па и за тие што се 10 или 20 години, па може би 30 години помлади од мене, кој ќе се спомнеше 21 век, тоа беше како некоја ветена земја, ветена иднина, невозможна иднина во добрата смисла на зборот. И сега испаѓа стварно невозможна, но во лошата смисла. Невозможна стварно сила. Мислам ретко кој можел тоа да го предвиде, освен ако постои некаков заговор, значи, тогаш би западнали во теоријата на заговор, според кој ова веќе било однапред планирано. Во тој контекст до некаде може да послужи Томас Малтус, кој предходно го спомнав, кој, значи, на преминат помеѓу 18 и 19 век, смета дека човештвото е веќе предимензионирано и ќе мора да се намалува, бидејќи не ќе може земјата да исхрани, а во тоа време дали постоела пола милиарда
луѓе. Може би според некој, односно според некој веќе, тој го најавува оно што денеска се случува. Не знам. Дали дел од та сакам само една кога спомна различни видови на иднина, ветена иднина и имаше една кампања на политичка партија чиј слоган беше создаде нова иднина. Може ли да се создаде нова иднина? Па секоја иднина е нова. Именно. Иначе не би била иднина. Прашањето е каква е таа нова иднина, т.е. со каков квалитет. Дали ќе биде во функција на човекот и на човештвото, или ќе биде наспроти на него. Но тоа пак не зависи од самата иднина, бидејќи самата иднина сама по себе не постои, не постои друга иднина од она иднина што човекот ја создава. Значи, пак зависи од она што ние ќе создадеме од нас за самите нас. Мене никош не беше филозофската, не беше на филозофската подлога на таквиот слоган. И сега не ми јасно. На кој слоган? На овој слоган, создаде нова иднина. Тоа е слоган на политичка партија. Тоа е на некој начин тавтологија, плеоназам, не знам како да го наречам, зашто секој иднина по дефиниција е нова. Затоа и се вели во иднина, значи. Оно што следи. И тоа ме подсети, така, чисто асоциативно, на едно списание, неделник заправо, Новосадски, во рамките на Југославија, не велам тогашно, бидејќи нема друга Југославија. Та, друга немаме. Така што глупо да говориме за бивша Југославија. Та е по дефиниција бивша. Овај, значи, излегу, требаше да излезе ново списание Став. Името му беше Став. И тоа се рекламираше на следниот начин. Читате Став, за да имате свој став. Што е само по себе абсурдно. Значи, јас имам свој став, ако читам Став. Ако ќе биде мојот став, мојот став ќе биде ставот на став. Да, да. Така и околу иднината, отприлике, да? Професоре, да... Имав уште едно подпрашање за, во предходното прашање, а тоа е дали историјата ни се повторува. Дали човештвото е осудено да му се повторува историјата? Дали ние сме осудени да ги правиме грешките на нашите дедовци? Или прадедовци? Добро, тоа веќе води кон палингенезијата, на старогрчки кажам, значи цикличното повторување на светот, кон самсара, да речеме, во рамките на источната филозофија, заправо секоја поразвина цивилизација, тие идеи за вечното повторување постојат. Постојат и кај античките грци, реков, идејата за палингенезијата или вечното повторување, самсарата, да речеме, кај во Индија, постои во поновата филозофија, не во современата, во поновата филозофија, да речеме, кај Ниче, кој во, така говореше за Ратруса на едно место, децидно тврди, повторно ќе биде истото море, истото камче, истиот песок, се истото. Така, стално ќе се врти. Значи, тоа не се некои нови идеи, и може би не се само идеи без основа, бидејќи колку што можам да ја следам современата наука, физиката или космологијата или космогонијата, не космогонија, космологијата повеќе, да речеме теоријата за Биг Бенгот, значи големиот прасок или големата експлозија, која се случила пред 4 или и нешто милиарди години, односно 14 и нешто милиарди години, сега Вселената експандира. Прашањето е, ќе видите зашто го кажувам, прашањето пред кое сега научниците стојат е следново. Дали во космосот постои доволно количина на материја, што значи на гравитација, која нема да дозволи бесконечно ширење на космосот, тука ќе дојде до одредена граница и тога гравитацијските сили ќе почнат да ја враќаат назад. Во тој период, времето ќе оди наназад. Ако сега оди прогресивно, тоа ќе оди наназад. Кон нултата точка. Тоа значи следново. За да видам појасен, ќе се послушам со еден пример. Додека Вселената се шири, значи, периодот во кој сме ние сега, ние се раѓаме, зрееме, стареме, умираме,
не става до ковчег, ковчегот во гроб. Кога времето ќе се враќа на назад, ќе почне, ако дојде до такво нешто, да се собира времето, тогаш гробовите ќе се отвараат, од них ќе излегуваат ковчезите, од ковчезите ќе излегуваат телата, ќе стануваат живи, па ќе стануваат млади и ќе доаѓаат во своето детство и таму од каде што излегле, кај мајката. Значи имате обратен процес и тоа некои го користат за подкрепа на судниот ден, дека и мртвите ќе излезат од, да, од гробовите и дека ќе ни биде суден и така натаму, но ова само успот го кажав, проблемот беше таа цикличност на историјата. Значи, ако се прифати сега овој модел, Вселената се шири, но има доволно материја, т.е. значи, гравитација, да не оди во бесконечност, туку да почне да се враќа назад. Враќајќи се назад, така ќе дојде во почетната ситуација. Од почетната ситуација што може да произлезе? Само оно што било предходно. Значи, пак да се шири, ама ќе се шири на истиот начин, бидејќи немате странична сила, странична енергија, нешто што влијае од страна. Според тоа, ќе имате еден пулсирачки модел, добијате еден пулсирачки модел на Вселената, тоа значи на историјата. Еве ви го повторувањето, со тоа што еднаш од младост одиме кон староста, а потоа староста кон младост. Е, сега пренесе го тоа на глобален план и на планот на историјата, може би сите ти идеи не се баш без основа, но ние немаме веродостоен доказ. Значи, самата наука, современата наука е пред таа дилема, значи, дали оваа Вселена ќе експанзира и практично ќе се загуби во просторот, или сепак ќе почне да се собира и тоа ќе имате пулсирачки модел на космосот, а со пулсирачкиот модел на космосот го имате тоа вечно повторување. Јас овој... Ке се раѓаме, да. ке умираме, а ке се раѓаме и така. Јас оваа теза за повторувањето на историјата ја говорам од еден многу практичен аспект кој што мислам дека го гледаме сега дека ни се случува, а тоа е залезот или крајот или умирањето на западната цивилизација, со која што можеме да направиме многу паралели, например, со еден Рим при крајот на своето постоење. Од инфлација до болести, до големи миграции на народи, до разврат и така натаму. Така да, можеме ли сега да кажеме дека таа западна империја е во еден свој залез и во еден свој крај, а она што ќе го наследи е тоа што било на истокот. И да повторно да имаме префрлање на центрите на мок од западот на истокот, како што тоа се случувало многу пати низ историјата. Па може се, може се. И како што Римското царство кога достигнало својата кулминација, и потоа оди доле, тоа не е сигурно срушено само како резултат на некаква наезда или навал, атака од Азија, туку се го постигнал своето акми или својот врв и потоа оди низ долна линија. Така што јас мислам дека ова цивилизација, така наречена западна цивилизација, која и ние ја живееме, оди кон својот крај. Што ќе биде натаму е неблагодарно да се каже, бидејќи ја немаме таа божествена мог да можеме така прецизно да ги предвидуваме нашите нешта, а Бог може тоа да го прави, затоа што се е во неговата глава и се од него произлегот, он напред знае што се ќе се случи. Така што не останува ништо друго освен да видиме што ќе биде. Или се во моментов се сетив на крајот на романот Одисеја 2001 од Кларк. Не знам дали сте го читале и дали сте го гледале филмот Одисеја 2001 година. Таму има еден обелиск, вака, колку да станам разбир лифт. Не се знае од кај доаѓа, но тој доаѓа на земјата и од тие примати настанува човекот. Потоа човекот оди на месечината, во Вселената. Значи, на еден многу краток и поедноставен начин го ја раскажувам. И филмот на Кубрик, па е работен според, односно покосно е напишен романот, но според идејата на Кларк. Меѓутоа, дека во Вселената, космонаутот, човекот, да речеме,
пак не наидува на тој монолит и во тој момент се случува негова трансформација, како што на почетокот приматите се трансформираат во луѓе како резултат на тој монолит, некаква космичка сила, енергија, така се и човештвото преваѓа во нешто друго. И враќајќи се назад со таа космичка летилица, тој космички брод, тој се прашува космонаутот, кој веќе не е баш космонаут, бидејќи од човек прешол во нешто повисоко. Што ќе правам, што ќе правам, што ли ќе биде? А вајда нешто ќе направа. Си вели сами. И сам, тоа е можен одговор. Професоре, 90 минути без престани, немаме паузи, како што забележавте. 90 минути разговараме на теми за кои што во Македонија слободно можам да кажам и да не звучам скромно, но во Македонија не верувам дека има друг човек со кој што може да се разговара на овие теми. Може би има, јас не сум сретнал, не сум слушнал и затоа реков ќе звучам нескромно. Во 90 минути објаснивте зошто човекот треба да постои, зошто човекот треба да размислува и зошто човекот треба да биде самокритичен. И мислам дека тука би требало некаде да ја завршиме емисијата за да не надополниме со нешто друго. Но би ве замолил за крај на оваа емисија, ако имате некаква поратка или некаква идеја која што би го охрабрила овој наш народ да конечно да тргне во она што значи нова едина за него. Прво ќе одговорам анекдотски, што значи не е тоа сериозен одговор. Да. Макар што е можен одговор, во духот на Джон Форд, познатиот режисер, имав прилика да го гледам неговиот последен телевизиски интервју, тоа е 70-те години од минатиот век, правен со Питер Богданович, познат режисер на времето, но многу помлад во однос на Джон Форд. А Джон Форд веќе беше во кревет, значи беше доста онемоген, да речем. А од друга страна, Питер Богданович во својот подем и сакаки да се покаже и пред јавноста, пред публиката, но и пред самиот Джон Форд, му вели, кои беа пораките на вашите филмови? А Джон Форд легна така во креветот, со една иронија, но не човеко мразечка, и со едно толку, бидејќи другото толку немаше со превес. Но вика, знаете што, господине? Кога сакав јас да пратам некоја порака, праќав телеграма, евентуално писмо, иначе јас снимав филмови. И Питер Богданович остана збунет и сакајќи сега да се изведе од ситуацијата, вика, а како ги снимавте вашите филмови? Пак е интелектуално прашањето. А Форд го гледа пак онак, условно арогантно, и вика, вид камера. Значи ги снимав со камера. От Питер Богданович се чекуваше сега и да филозофира. Но добро, тоа е, реков анекдотскиот можен одговор, че ако сакам да пратам порака, ќе пратам телеграм или ќе напишам писмо. Мислам дека, и ова не го кажам од некаква куртуазија или од некаква пригодна пригода или пригодно, мислам дека македонскиот народ, са, на македонскиот народ мислам и во етничка, но и во како демос, како граѓани, не само како етнос, тука како демос, има потенцијали. Друго е што дел од тие потенцијали не доаѓаат до израз, што заради трајче, што заради пак некоја своја лична природа или затоа што не им се дала можност или слабо покажуваме интерес кон нив, затоа и предходно реагирав. Има луѓе, има луѓе. Може да се разговара на овие теми со многу луѓе во Република Македонија, но треба да се излечат. За жал, ние сме вкупно, пак говорам, не сам како македонци во етничка смисла, 2 милиона, дали сме 2 милиона, и не се знаеме. А доволно да не стават само уведен компјутер и за секако се да се дознае во добрата смисла, да се види зашто е способен, зашто не е способен. Едноставно не сме добро
информирани, не се знаеме како што се знаат, да речеме, словенците меѓу себе. Тие не само што живеат како општество, туку живеат како заедница. Заедница е нешто повисок степен во социологијата, отколку што општеството. Во општеството односите се механички, значи повеќе од некаков интерес или заради некаква цел, додека во заедницата се органски односите, не се механички, туку органски, тоа е однос заради самиот однос, контакт заради самиот контакт, а не заради нешто друго, и треба да одиме во таа насока, да го сузбиваме колку што можеме она негативно его во нас, да не се срамиме од оно што го знаеме, како и оно што не го знаеме. Не е срамно да признаеш дека не знаеш, срамно е да тврдиш дека знаеш и кога не знаеш. Мислам дека тука отприлике малку делува утопистички, може би, како преопшто место, но отприлике тука гледам можност, не само Македонија, туку воопшто човештвото некако да излезе од тона ситуација во која се наоѓа, навистина многу лоша ситуација. Многу лоша ситуација. Не само со оглед на трансхуманизмот, кој е само еден дел, туку е и конкретните ситуации, да речеме во Украина, што се случат и навистина страшно и тешко, кој може да предвиди што, како се тоа ќе заврши. Плюс, ако го вземеме оно искуство со така наречената пандемија, за мене е така наречена пандемија со вакцините, се покажа дека не било тоа баш така едноставно како што некој сака да го прикажат. Значи се врши голема манипулација со човештвото на секој план. Професор, околу... И пак, ќе се вратам на оно што некаде на почетокот од нашиот разговор и нашата средба во на кој инсистирав, а тоа е срамот. Не е срамно да се срамиш. Срамно е да не се срамиш. Срамот како... Како механизам на срамот. Да. Не разбирате, мислам. Да, на самокритика. Професоре, ви благодарам многу за интервјуто. Честа беше наша. Ќе мора да направим уште една. Имаме уште многу теми кои што сакам да ги разговараме со вас. Меѓу кои што и ова за Украина. И генерално околу и пандемијата и останати, но мислам дека ако продолжиме сега ќе излеземе од рамките на интересот. Многу арно реке на. Неке на, да. Да бидеме пократки. Поштовани гледачи, ви благодарам на големата гледаност. Ви благодарам на донациите на Infomax каналот. Читете Infomax, добивајте ги информациите секојаш први и секојаш без цензура и не заборавајте утре да гледате петата епизода Cyber Команда со Филип Петровски. Ке зборува за многу интересни теми, меѓу кои што и еден одговор до неколку интересни луѓе. Имајте убава вечер, имајте убав викенд, се гледаме во понеделник.